Работата на овој совет, кој што беше во рамките на Министерство за правда, формиран од Министерот за правда, имаше специфична обврска која што беа таргетирани со во планот 369, во тројката и во шестката. Работата е завршена. Од тој аспект, успешно е завршена. Се работи за врвни професионалци во својата област во Република Македонија. Целата влада им е благодарна на нивната контрибуција и се што одработија. Значи, нивната работа завршува само. Момент, да довршам. Понатаму, што ќе се случува со ова тело и во која форма ќе продолжи, тоа е веќе дискрециона право на Министерот за правда. Во наредни веденови би требало да информира дали ќе продолжи да функционира во некоја советодавна улога или не, или во некоја друга насока, тоа Министерот за правда ќе информира јавноста. Во секој случај, во рамките на 369 преминуваме на наредна фаза, деветка, и сега следиме, направивме совет, сега следува имплементација на стратегијата која што претходно е донесена. За следење на оваа имплементација ќе раководи председателот Зоран Заев. Кој ќе биде член на новото тело кое што ќе биде директно под премиерот, тоа е моето прво прашање. И второто прашање, од кои причини владата демонстрира еден тип на недоверба кон претходниот совет со тоа што премиерот практично под свое го презема следењето на реформите во правосудството? Малку мислам дека користиш погрешна формулација. Недоверба никој не е преюдицира кон никого, напротив, владата искрено и сериозно се заблагодари на успешната, исклучително успешната работа на Советот кој што работеше во рамките на Министерството за правда. Обврските кои што ги имаше овој Совет се исполнети во целост и тие беа во рамките на тројката и на шестката од планот 369. Сега преминуваме во деветката каде што следува имплементација, односно следење на стратегијата, на имплементацијата на стратегијата. Се работи за нова работа, не се работи за старото. Старото е дискрециона право на Министерот за правда во која форма би продолжило да работи. Во однос на тоа кои ќе бидат членови, би ве посоветувал и би побарал од вас да се стрпиме до крајот на месецов, кога што тоа јавно ќе го сообщиме и ќе биде познато на целата јавност. Која е причината зашто Заев се станува на чело на ова тело? Значи, знаете дека реформите во правосудството се едни од суштинските во рамките на планот 369 и едни од суштинските по извештаите на Прибе. Ова беше работно тело до сега и ова наредново ќе биде работно тело, меѓутоа го издигаме значењето и политичкиот аспект на реформите на едно повисоко ниво, а тоа е на ниво на влада на Република Македонија. Сега одиме во суштинска имплементација на реформите. Ги лоцира експертите кои се, што се, како се, направена е стратегијата 2017-2022. Сега одиме во нејзина имплементација, а со цел таа имплементација да биде адекватна, ќе се формира ова тело кое што ќе следи имплементацијата.